Јас сум Слободан Томич. Ќе бидам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас во Народниот парламент, гласот на народот, на радио Слободна Македонија. Го спомнавме конфликтот 2001. Така. Знаеме дека тој комплетно беше организиран од таа така наречена длабока држава на чело со Џорџ Сорос и комплетно потполно и реплика беше овој сега политичка криза што се уште трае, значи за промена на името. И за промена сега веќе има ова платформа сериозни елементи на федерализација. Мислам дека дојде пред време затоа што беа употребени неколку сценарија. Значи Џорџ Сорос од 2001 фали само Едгар Џозеф, нели, кој беше агент на тајна служба, и сето друго исто. Меѓународна кризна група која водеше таа криза на чело со него е комплетно финансирана од Сорос. Тоа може да се види, да се пребара на интернет и да се види. Истото тоа и сега се случува, со тоа што некако картите не им одат на рака на тие што сакаат да го изведат ова, и затоа сега излегува и четврти Илинден за заедничка Македонија со паролата маските паднаа. Бидејќи народот знае се и народот никој не може да го превари. По тоа сакаме вакви права, сакаме такви права, ние можеме да се изгубиме државата, народот е исплашен и не го дозволува тоа. За среќа сега и партијата која победи на изборите ВМРО-ДПМН исто така не се согласува со тиранската платформа и не се согласува со членовите кои се во неја, бидејќи тие се директно против унитарноста и сувереноста на државата, а се во корист на тие луѓе што сакаат федерализација на Република Македонија. Тоа се како дел од структури на ЕУ, затоа да не официализираме. Не ЕУ, не држави во ЕУ. Тоа се структури кои со години работеле и примале одредени средства од Сорос и други олигарси. Значи, видовме дека во САД најдо 4 или 5 сенатори и конгресмени на платен список на Сорос, кои се републиканци. Значи, тие не бираат со кого ќе соработуваат, можеби и во европската десница, тие имаат представници, но ова не се оправдува. И затоа сите молчат сега и веќе ги амортизираат своите изјави да се даде мандатот од страна на председателот, затоа што евидентно е мешањето од страна на друга држава во внатрешните работи на друга држава, што е спротивно на меѓународното право. Не против ЕУ и НАТО, односно на десоросизација на Европска унија и НАТО. Да. Од друга страна, гледаме таа линија, значи, што викаше Кери, Џон Кери, на отпорот каде оди, дека тие сега го барат и Битола, и Прилеп, и Велес, и Скопје, и Куманово. Значи, тоа сега, ај што не е за нас прифатливо, меѓутоа не е прифатливо ни за соседите. Така што одењето натаму може да доведе кон многу несакана ситуација, бидејќи сигурно ќе се замеша Србија, ќе се замеша Бугарија, ќе се замеша Грција. И тоа се ќе се случува на оваа територија, значи може многу опасна ситуација. Дури не верувам дека и албанскиот народ ова го сака. Може би го имале тие во програмата, колку луѓе па платформата никој не ја знае. Не ја знаат колеги мои кои се професори на факултета, камоли обичниот народ. Вчера гледам на Јади Бурек, Јанко ја читаше и он ја добил од некаде, бидејќи не знаат колку е опасна за Република Македонија, за нејзината унитарност и сувереност, но народот свати дека се случува нешто многу опасно, односно дека може да се изгуби државата, и затоа ова е невидени протести во историја на Република Македонија. Ние се сеќаваме на протестите 97, овие се уште поголеми, најголеми, и нема така лесно да престанат, затоа што веќе се работи за одбрана на државата. Сите права според меѓународните стандарди, сите етнички групи, а особено албанците, бидејќи над 20% кај што се е и службен јазик, Тетовски универзитет на образование на свој јазик, што го нема ни една друга етничка група во Република Македонија, ги имаат. Сето друго би било барање на погача преку леп. Така што сметам дека треба да паднат терзиите, гледаме дека почна и СДСМ да амортизира, сега викаат дека не прифатиле, дека имаат некаква програма во која имплементирале дел од ова. Сега почна да кријат некои работи, дека нема да се преговара за символите, рече. Да. А од друга страна му одговори Артан Груби, тоа вие викате, ама ние не викаме тоа.
Значи сега ова се гледа како еден момент за да се искористи ситуацијата за да се федерализира државата, што е по мене прерано, тоа се очекува да биде, меѓутоа па од друга страна ако не се искористи, ние може да тргнеме во позитивна насока и поради тоа сметам дека единствено решение се предвремени брзи парламентарни избори да се стави на маса таа програма, да видиме дали народот ќе одлучи за тоа. Ја верувам дека дури и кај албанците тие 60.000 или 70.000 гласа кои што ги дадоа, само колку ги дадоа, дека повеќе од пола не се искрено дадени. Дека се платени, знаеме дека имаше во опток огромни пари и знаеме дека имаше одредени центри преку кои се правеше тоа, така што нека излезат и тие да видиме дали, бидејќи ние знаеме дека овде во Република Македонија има многу силни албански фирми, гледаме фудбалски клубови, гледаме Ренова како работи и во Дубај се прават хотели. Значи толку силни, посилни од македонските. Значи нема нешто што им фали. Во јавната администрација не 25%, 35% се вработија, а од друга страна немаме ни попис. И затоа треба брзи избори за да ги решиме овие проблеми сега што се на маса, да нема такви проблеми и да одиме напред сите заедно, сите граѓани на Република Македонија. Ние гледаме дека во тој манифест под број 2 се секојаш албанците и на сите митинзи, само што сака тоа обратно да се прикаже од страна на некои структури дека еве ВМРО е против, има нешто против. Дека се албанофоби. Да, што не е точно, затоа што секогаш на второ место се стават албанците како најголема етничка заедница која мора да ги има овие права што ги има и јас сум за тоа да останеме во рамките на Охридскиот рамковен договор. Било какво отварање на други прашања би значило проблем во Република Македонија со несогледливи последици. Јас сум Слободан Томич. Ќе бидам со вас секој четврток од 17 и сабота од 11 до 12 часот на радио Слободна Македонија. Да го слушнеме и вашиот глас од Народниот парламент, гласот на народот, на радио Слободна Македонија.